Турция до сега се сбрчува 16 пати да не бе заедно НАТО. Постои баланс, постои чека, стои интерес и вам ке даме пари, там ке даме пари. Тука е битен НАТО за нас. Не е добра цената? Види, нема ние голема цена. Од нас не се бара многу што. Нашиот буџет и нашата партиципација материјална таму е минимална. Не, не мислам на таква цена, на политичка цена. Политичката цена, ако ние влеземе со овој устав, збора, и во овие граници, цената ние сме ја платили. Било што, што ќе треба да се направи во однос на ова, е вредно пажња. Разбираш, не е тоа политичка цена. Не, вака не може да влеземе. Они тебе и тој денес викаат, последниот услов, никогаш не беше услов, сега го ставил, последниот услов името мора да го. Да, и денеска Шефер кажа дека Македонија исполнува сите услови освен името, така да тука Груевски има голем поен за себе, а Црненковски против себе, дека ние не сме имале услови за НАТО, економски и секакви други. Значи и Шефер потврди дека само Грција се проблем. Види, Македонија ќе оди на референдум за името и ќе биде онака како што народ ќе реши, што е фер. Тоа ми се свија. Значи, молам, за вакво клучно прашање ќе прашам народ. Иако прашање е колку една генерација наша може да решава за оние што се мртви и за оние што треба се родат. Но мора да има пресек. Така се влегува Европска унија, бидејќи ка нас. Проблемот со името е проблем и за влез во Европска унија. Тој референдум во исто време е референдум и за влез во Европска унија. Скоро сите држави. Ти мислиш дека народот ќе гласа против името? Не, не сакам да кога знам што ќе гласа. Значи тоа е било агитирање пред време. Добро. Еве ја ќе агитирам одма. Нека гласа како што ќе гласа, ја ќе го почитам. Како год да е решението, ќе го почитам. Тоа исто така за спомениците црквата. Значи нека изгласа мнозинството и не бирам дали се албанци, македонци внутра, турци или срби. Добро, ќе си гласа. Нека гласат 51% граѓани. Затоа си гласа жителите, добро. Ја ќе го почитам. Ама сите албанци биле за, ако. Тоа е нивна работа. Сите македонци има право да си гласа. Така е. 51% изгласале. Еден човек еден глас. Заврши. Добро, тоа ми е идејата. Значи јас сум Македонија да плати цена за влез во НАТО која не допира национален идентитет. Ама не е можно да допрешиме да не допреши идентитет. Можеш. Значи можеш. А види, името на државата се менја во собрание. Кој ти каза 20 години може го сменим па. Територија не се менја во собрание. Нација не се менја во собрание. Ако те запише од Обединети нации нешто друго што не е македонец, ти можеш 16 одлуки на собрание донесеш. Таа таму нема да ја смениш. Ако нема македонски јазик, кај тој горе. Па добро. Ти никаде не можеш да го. А веќе е спекулација дека нема, дека е јазик на граѓаните на БРМ јазик. Не, тоа е пуштаат они балони, како ќе се однесуваме ние? Ако имаме да даваме сега отпор и они ќе бидат потолерантни. Трагедијата е што булумента како Геро, Сашардански, Соросоидиве на Милчин, СДСМ, Бранко не пружаат отпор, даваат соработка. Ти замисли у Косово, да имаше некој интелектуалци кој да рече, па не мора се караме со Србите, знаеш што треба постигнеме, па е некоја широка аутономија, па ќе го обесат со бајбе на площад. У Србија, у сред, растурена држава, каде што со државен удар се доби пресврт, Џинџич изврши државен удар. Ја сум за Џинџич, политички, тој ми бил најблизок, лично кај мене доаѓал дома. Значи, човекот се го почитал и политички, но тој изврши државен удар. Левчињата, од собрание ги фрлја низ прозор, не ги броја, која влезе легија со компанија со него. Да, прво што направи, ги фрлја левчињата низ прозор. Амин бројање, виш. Тоа е држен удар. И ред други таки држави. И сега не е битно. Во такви ситуации, кои ќе се дешава, ти мораш да, у еден момент, почнеш демократски да живееш. Мораш во еден момент да тргнеш по некоја линија која е прифатлива за комшиите, за Европа, за се. Тоа е на се, борат. Меѓутоа, јасно е дека е поставена ова или влез или име. И јасно е дека Никола вика ќе си опрашам народот. Така е. И фер. Ферски. Фер. Две работи се нејасни. Значи нејасно е, еве, дури да се согласи на референдум народот за име, како со сменето име ќе го имаш истиот идентитет односно име на јазик. Тоа е нејасно. Бидејќи која ќе се вика Северна Македонија, ќе се Северна Македонија. Значи ја како ќе гласам моја работа. Само да ти кажам не се вика што е Северна Македонија. Корејците не се викаат различно Северна и Јужна Кореја. Не се вика. Ни Србите се викаат различно Република Српска и Србија. Границите се менјаат. Нацијата е константа. Имињата се менјаат. Добро, меѓутоа нема Србиве пет држави смени од 90 до 2010. Од СРЈ, од Република Ваква, па со Црногорци без Црногорци. Ама остана Срби.
Не е истиот случај, сепак се оне држава или, која, кај нас е која спорно, никој не им го спори идентитетот на тој јазик. Така е, но идентитетот. Кај нас е спорно да не се изгуби идентитетот. Да, ама не го спорат и идентитетот и јазикот. Е, тука е линијата, види, тука е линијата за која не мора да влеземе НАТО. Значи, не може да има ни референдум за македонци. Зашто тоа не е правна материја. Значи, не може да има референдум дали сме македонци. Тоа нема референдум тако. А име на држава може да менјаме сега, за 10 години, за 15, за 20, кога се сменат историски услови, вака ќе се викаме. Ти викам, Србија 15 устава донесува со промена на име на држава. Но се неспорни како нација. Добро, бигу тоа, они се држава 200 години или 150, не знам што, има држава с Краљевина Срба, Хрвата и Словенаца, па ова, нив никој не им го спори ни јазикот, ни името, ни нацијата. Така е, значи ние тоа треба да чуваме. И сами си ги прават името. Тоа што треба да го чуваме, ова што го кажуваш ти се. Јазикот, името, нацијата. Тоа е она што, но на тоа мора влезам. Е добро ако ни го спорат јазикот, името и нацијата. Тогаш ќе се пазариме, ќе тегнеме, таму нема пазар, значи до тука иде. До тогаш пази, онда вреди да се тепаме. Затоа што нас сите не викаат беше името, беше минатата година излезе дека има еден куп, цел куп од измени, те ова, те споменици, те историјата да се се. Јас сум го видел документот изворно и овие новинари. До мене седеше Коколанов од Дневник. Ева, Лео седеше, кој има истото сознание, го види истиот документ. И лажа цел Дневник, дека не е тој документ. До мене седеше човек од истиот документ, го гледа. Беше брифинг, ми Антонио Милошовски, двој Димитров, како се вика, и мислам Марти Протогира, кај беше. Истите документи ги гледа. Искочиме од тука со раджешни приказни. А ние баре бевме, ова, што ги објавивме документите, изворно. И на англиски, и на македонски го вечер ги имаш. Они не ги објавиве. Значи, мора да се влезе у НАТО. Мора до граница дока ше влегува македонец. Ако влегува некој кој не е македонец, не ми треба НАТО. Онда не влегуваме ние. Влегува некој друг. Влегува некој друг. Тој некој друг, ја не знам кој е. Значи, види, Македонија има една лоша нестреќа, тоа е лошо паркирано. Мала е држава, Бугари, Грци, Срби, Албанци. Албанци е 15 години на Балкан, само се шират. Никој не може да ги запре. Зема од Срби, зема од Црногорци, зема од Македонци. Сакат и од Грци, кој ќе дое време. Еден ден ќе се сдружат. Значи, тоа е историска вистина, тоа е закон акција и реакција. 2000 години има пишана историја назад, од Исус наму, секоја се дешавало тоа. Еден ден некој Срби со некој Грци, условно, Бугари со Македонци, некоја комбинација ќе се направи, парчи ќе ги направат. Па пошто вие парчи ќе ги направат и така е. Е сега, у тој контекст Македонија мора да преживее. Поентата е и албанецот да влезе у Македонија, да почне да доминира. Србиве, Грци, Бугариве нема да им биде седно, особено Србиве и Грци. Ке почнат разно разни чудни политички безбедностни настани за таа ситуација да не се деси. Ако влезат пак Србите и Грците превише у Македонија, ќе имаме проблем со Бугари. Така да сега сме у една и лоша и добра ситуација. Ние имаме добри односи со американците. Имавме изваренна амбасадорка, по мене, едно најдобри на Балкан, Джилијан Милованович, кај кучив мандат, еден гаф, една изјава, немаше изиритирала македонец, албанец или некој друг. Го протера, све спроведе, точка на